Руда вредна 17,5 милиони денари, сопственост на компанијата Индо Минерали, во стечај се продава на јавен оглас. Станува збор за 166.000 килограми оловен концентрат со проценета вредност до 10,2 милиони денари и 183.000 килограми цинков концентрат, проценет на 7,2 милиони. Објавата на огласот е изненадување за сите, зашто рочиштето на кое доверителите требаше да одлучат дали долгот ќе го наплаќаат со рестартирање на рудникот или со продажба на имотот, требаше да се одржи на 4 февруари. Сега, поради одлагање на претходното рочиште за утврдување на висината на долгот, известно е дека нема да се одржи ниту ова рочиште. Од друга страна, стечајната управничка Владица Иванова за Телевизија Стар појасни дека продажбата на рудата нема никаква поврзаност со продажбата на имотот. Средствата кои ќе се добијат не се наменети за обештетување на доверителите, туку за одржување на рудникот. Сепак, ова воопшто не им се допаѓа на рударите, кои се во паника дека имотот на рудникот ќе се раскрчми, а тие ќе останат без своите побарувања. Оттука, тие преку синдикатот бараат итно решение за Добрево и Тораница. За нас како синдикат е неприфатливо секое одлагање, бидејќи на работниците и во едниот и во другиот рудник ќе им истече паричниот надоместок кој е далеку од нормално парично примање за егзистенција, а колку подолго се долговлечи решавањето статусот на овие рудници, толку е помала шансата да се најде квалитетен инвеститор. Во меѓувреме, на крајот на декември минатата година е донесена одлука за продажба на концесиите на Индо Минерали, за кои интерес појавија пет странски компании, но сѐ уште не е распишана објава за нивна продажба.